Ова е првиот фрижидер стар 200 години кој работи на мраз. Првата винарија на Балканот била во Кавадарци во 1885 година, основана од Никола Велков. Од уникатни експонати до соработка со светски брендови како Метакса, ова е приказната за македонското винарство. Винскиот музеј за регион Тиквеш во Кавадарци претставува единствено место каде што се чува, негува и раскажува богатата приказна за македонската винска традиција. Овде посетителите имаат можност да се запознаат со развојот на лозарството и винарството низ вековите, преку автентични експонати, современи поставки и внимателно осмислено музејско доживување. Нашата мисија е да ја доближиме културата на виното до домашните и странските туристи, но и да создадеме простор каде што традицијата се среќава со современите трендови. Преку организирани настани, дегустации и културни содржини, музејот станува живо место на средби, инспирација и уживање. Авионски бомби претворени во земјоделски прскалки. Грозје од сортата Станушина од 1954 година. Ова го има само во Кавадарци. Ракија стара 107 години. Ова се најретките предмети што го чуваат минатото на македонското лозарство. Историја на 140 години спакувана во неверојатни приказни. Ве покануваме да го посетите Винскиот музеј и да ја почувствувате автентичната атмосфера на Тиквешкиот регион, кој со гордост ја раскажува својата винска приказна. Посетете го овој трезор на македонската традиција.